Жестоко и валкано, без почитување на мерките против заразата од ковид вирусот на партиските настани. Ова е проценката на невладината организација Цивил за првата недела од изборната кампања, во која мониторингот покажал дека дезинформациите и клеветите се главни партиски оружја. Најголема манипулација е констатирана на социјалните мрежи, каде од безимени Facebook профили се споделуваат пораки со говор на омраза, не само за политичкиот противник, туку и за новинари, активисти, стручњаци од различни области. Цивил констатира дека за жал дезинформациите, клеветите, вербалното насилство, навредите и говорот на омразата стануваат едно од главните оружја и обележја на ова предизборие. Се работи за очигледно оркестрирани пропагандни операции за ширење на дезинформација и омраза, кои особено се забележливи на социјалните мрежи, но и на неколку медиуми. Во ова и ваквата продукција предничат структури кои се поврзуваат со главната, но и споредните опозицијски партии. Наблюдувачите на Цивил секојдневно регистрираат објави кои организирано се споделуваат на Facebook страниците со навидум имиња на организации или иницијативи. Тоа понатаму од тие Facebook страници содржините и пораките се шират од профили, честопати безимени. Речи се сите партии имале партиски промотивни активности пред да започне кампањата. Цивил бара од политичките актери, особено до оние кои целата јавност ги гледа како предводници на деструктивната кампања, која со својата врева го гуши правото на граѓанките и граѓаните да ја слушнат понудата, да престанат со таквата кампања. Цивил порачува: престанете со омразата, лагите и насилството. Гласачите имаат право на информиран избор и на понуда, а не на меѓусебни плуканици. Скротете ги вашите ботови и партиски насилници, бидејќи на ова општество му беше доста од насилство. Граѓанките и граѓаните на Северна Македонија очекуваат слободни, демократски и безбедни избори и мирен предизборен период. Мониторингот на Цивил забележал и низа случаи на злоупотреба на јавни ресурси и коруптивно однесување на партиите во кампањата.